Земеделските стопанства кои имаат дополнителни парцели или бричење на земеделски парцели, своите промени може да ги пријават до 15 март, информираа денеска од подрачната единица за земеделство, шумарство и водостопанство Кочани. Пријавата на промени до подрачната единица на Министерството за земеделство, шумарство и водостопанство се поднесува до 15 март 2020 година. Односно сите земеделски стопанства до овој датум ќе можат да извршат промени во смисла на впишување на нови парцели, бришење на парцели, внесување на нови договори за закуп, за послуга, за плодоуживање, бришење на истите договори. Значи, сите овие промени, исто и отварање на нови земеделски стопанства, бришење на стари земеделски стопанства, сите овие промени, значи земеделските стопанства можат да ги извршат до 15 март 2020 година, кога е крајниот рок, како би можеле да го остварат правото за поднесување на субвенции по програмата за директни плакиња за 2020 година. Односно сите овие податоци или промени, пријава на промени, кои што ќе се завршат до 15 март, платежната агенција ќе ги превземе податоците од подрачните единици и врз основа на тоа луѓето ќе може да си поднесуваат барања за програмата за директни плакиња во 2020 година. Значи, уште еднаш апелираме сите оние кои досега не извршили упис на промени за своите земеделски стопанства, тоа може да го направат до 15 март 2020 година, со тоа што ќе поднесат барање до архивата во подрачната единица Кочани при Министерството за земеделство, шумарство и водостопанство. Од подрачната единица на Министерството за земеделство, шумарство и водостопанство додаваат дека огласот за млад земјоделец трае до 10 март и на истиот може да се пријават земјоделци на возраст од 18 до 40 години кои ги исполнуваат критериумите од мерката и кои ќе добијат неповратна финансиска подршка до 20.000 евра.